Добро вечер, почитувани, добродојдовте во Гласот на народот. Почитувани, вечерашната емисија ја посветувам со сета почит и с љубов кон на мојот син Ѓорги и на сосвеникот на оваа телевизија Ѓорже Атанасовски, бидејќи неслучајно и денеска се поистоветува еден голем верски празник Свети Ѓорги. Зошто го велам ова? На вистина Свети Ѓорги победоносец е празник кој на вистина го победил злото. Но кога велиме да се победи злото, тоа значи да се освои она што е вистинската вредност кај човека, како да се ослободи од лошите сили и лошите поведенија. Лошите сили и поведенија се катодневни присути во нашето живење, нашите срца, а и самите не знаеме зошто тоа ни се случува. Се случува бидејќи се помалку ја имаме таа духовност. Се повеќе му слугуваме на нечистивиот и рогатиот и затоа тоа ни се случува во овие денови на искушенија. Да бидам искрен, Македонија се повеќе наликува на држава во која владе едно безредие, едно беззаконие, еден начин на однесување кое навистина не кореспондира со рациото. Уништуваме се што значи материјално добро, добро што му припаѓа на народот. Народот инвестира многу за да се воодушеви на сето тоа што се прави и гради за него и што остава како еден монумент, како една трага, како една историја за поколенијата кои доаѓаат. Но како да им објасним на генерациите тоа што се случува во Македонија во изминатите денови, бидејќи сета таа убавина што е направена во Република Македонија со градбата и поставањето на голем број паметници, да речам споменици, а кои потврдуваат историјата на македонскиот народ, не од 10, 20, 30, туку од илјадници години наназад, имајќи факт дека Македонија не е фикција, не е фарса, туку е вистина, туку е факт. Но, да бидам искрен, се надам дека ќе провладува разумот, ќе замине тој рогатиот и нечистивиот од тие разјарени луѓе кои дефинитивно единствена цел им е да уништат. Да уништат што е нешто убаво македонско и за кој голем број туристи од светот доаѓаат да ја посетат Македонија и незиниот главен град метропола. Бидејќи Македонија според New York Times е една од 10 дестинации да за посета на држава во која има што да видат. Во заводле на вистината, тоа што велиме уништување на материјални добра во државата никој не сносува никаква одговорност. Но во рамките на вечерашната емисија почитувања би е задоволство реков што вечерва едно ексклузивно издание, ќе реализирам се една извонредна политичка фигура која верувам дека голем број и мои колеги би ми завидиле вечерва, а јас само ќе им посакам да имат можност и што повеќе такви имиња да ги имат, имајќи факт дека само со една позитивна енергија ќе дојдете до вистинското. Вечерва со нас ќе биде и Карл фон Хасбург, синот на Ото фон Хасбург, над војводата. Верувам дека вакво име е на ретка прилика да се биде како соговорник. Со мене ќе биде Ана Арсенкова, мојата десна рака, професионален преведувач, која исто така ќе преземе палката во своите раце и ќе преземе максимално одговорна работа и задача да го преведе ова извонредно, ексклузивно издание на Гласот на народот. Ние чудиме со еден прилог почитувани, а тоа се однесува како и дали смеете да се дрзнете да ги уништите монументите, спомениците во Вашингтон или во Лондон, с краја да е. Таму ќе ве очекува казна од 10 години затвор. Тоа се случи и на уништувањето на монументот или споменикот на Абрахам Линкол, или еден од председателите на Америка, и тој што го сторил тоа се ја заслуби заслужената казна. 10 години затвор. Еве, сега предлагам, им благодарам на колегите од Fox News, тој американски телевизиски канал, за прилогот, а ние заедно со посредство со и благодарност на Ана, ќе го преведеме и ќе имате таа можност да слушнете и како што кажа и Джейсон Мико, обидете се да ги уништите спомениците у Вашингтон и во Лондон, ќе видите што ќе ве снајде. Пас вечерва ќе ве снајде на тубави минути, секако едно наравучење од ова Ана што ќе го преведе, а потоа одиме со нашиот ексклузивен гостин. Останете со нас. Најновите вести беше откриен вандализам во Вашингтон во најисторискиот споменик на нацијата. Една жена заврши за решетки кога полицијата истражува дека е поврзана со други инциденти во националната метропола.
Сега ќе ја слушаме нашата новинарка. Добро утро. Живо живо од Националната катедрала. 58 годишна жена беше приведена вчера попладне. Обвинета е со обезличување на народен имот. Имаме слики за Националната катедрала и капелата и органите во капелата се покриени со зелена боја. Уште боја беше откриена и полицијата веднаш беше известена. Джайми Тиен беше уапстена затоа што та не е вработена во катедралата, може би е бездомничка. Исто така, дамки беа најдени на статуата на Мартин Лутер во меморијалниот центар во исто така и на статуата на во националниот споменик. Исто така, зелена и бела боја беше откриена на споменикот на Линколн и таа сега целосно треба се одстрани затоа што не треба да се предизвика на тамошна штета на овие статуи. Полицијата работи на овие случаи за да види дали се поврзани овие сите случаи, додека има една приведеничка. Значи, потребен е голем надзор, така што добра идеја е да се следи што се случува. Знаеме дека во на споменикот на Линколн има камери кои што снимаат што се случува, но исто така откриено е. Имате ли представа какви обвиненија се соочува? Со какви обвиненија се соочува? За обезличување имот, како што гледаме, ако има и други осумничени или дали се работи само за една жена. Во ред, Лорен Демарко, која што не се придружи во живо од катедралата во Вашингтон. Почитувани, еве како што слушнавте во Америка, во Вашингтон ДС, што значи да се дрзнете и да уништите монументи, споменици, како што беше катедралата, како што е споменикот, монументот на Абрахам Линкол. Значи, тоа што го прочитав како информација и колешката на Fox News даде на оценка дека таа се 58 годишната американка веќе уапсена и престои казна од 10 години затвор. Затоа, немојте да се дрзнете, да уништите нешто, верувате или не, каде и да е казната, ќе ги фати сите и ќе ги опфати сите. Никој не сме да уништиш нешто што не му припаѓа, лично не му, туку му припаѓа на народот. Ние ќе одиме сега со нашата втора најава, а тоа е, како што реков, нашата ексклузивна можност вечера да бидеме заедно со господот Карл фор Хансбут. Првиот за мен е еден голем соговорник од тој профил и да речам, еден голем политичар кој го наследил Ото фон Хасбург или над војводата, еден голем пријател македонски кој е почестен професор доктор на правните науки на Универзитетот Свети Кирил и Методи и човек кој наистина сиот свој живот го посветил за и околу Македонија, незината независност. А тоа што значи континуитетот продолжува и неговата екселенција Карл фон Хасбург, тоа го прави. За некоја минута веднаш се префрлуваме во Виена, каде ќе имаме таква една ексклузивна можност преку Скайп да реализираме ова ексклузивно интервју. Ќе спомнам, значи осен тие двајца имиња, кога што спомнав синот мој Ѓорги, со свеникот на телевизија Ѓорги и Стоја Танасовски, не можам да го запоставам и председателот Ѓорги Иванов. Нека не ми замери кој да е, бидејќи навистина да се носи тоа име, треба се заслужи да се живе во знак на сето на што значи некој кој го победи злото. Ние за некоја минута се префрлуваме во Виена, останете со нас. ИВН Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во ЕВН Македонија и играјте за вредностни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evn.mk. ЕВН, секогаш тука за вас. Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати.
Промотивно до 31 март можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АД Скопје со рок на отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. За деновите кога виталноста значи се. Кога е потребна енергија плюс. И кога хармонијата е движечка сила што носи здравје. Со голема посветеност го создадовме новиот функционален јогурт Здравје плюс, кој го раздвижува дигестивниот систем, создавајќи рамнотежа во вашиот организам. Здравје плюс. Јогурт кој те раздвижува. Почитувани, вечерашната емисија ќе реализирам на англиски јазик, бидејќи ова е продолжување на проектот Сите за и околу Македонија. Сакам да најдем на разбирање, бидејќи англискиот јазик ќе биде говорен јазик и во вечерашната дебата. Како што реков, наша можност и ексклузивна можност е да го имаме синот на Ото фон Хасбург, надвод војводата, или да речем големиот пријател на Македонија, господот Карл фон Хасбург. Вечерва го имам во живо, по Skype од Виена во гласот на народот. Good evening and welcome. Добро вечер и добре дојдовте во нашата емисија, Ваша Екселенција. Благодариме што ни се приклучивте. Добро вечер. Задоволство ми, како што кажав. За нас е голема привилегија, затоа што со нас вечерва е синот на македонскиот пријател, Ото фон Хасбург, кој што е многу голем пријател на Македонија и поддржуваше Македонија многу години и постојано во последниве 25 години пред да почине, меѓутоа неговата поддршка продолжува со вас, затоа што и вие продолжувате она што Ото фон Хасбург го направи за Македонија. Како што знаете, сакам да кажам за гледачите, Ото фон Хасбург е почесен граѓанин на Македонија, на градот Скопје, исто така почесен професор доктор на факултетот за правни науки на Универзитетот Кирил и Методи. И може ли пред се да ни се представите на гледачите и да кажете нешто за себе? Мојата главна загриженост, иако го погледнам долгиот историјат на моето семејство, треба да ги ставам работите во историски контекст. Се чини дека историјата е единствена учителка на еднината. Значи, треба да ја гледаме на начин како што се вели во тешка ситуација, но сите сметаме дека живееме во миролјубива Европа и во една миролјубива Европа треба да се обидеме да создадеме средина со елементи на просперитет. Секако се однесува тоа и на нашите југоисточни сосети, затоа е добро да се спомене дека од аспект на историјата, меѓутоа и од аспект на сегашната политика, треба да направиме повеќе, односно Западот да види дека Македонија е една просперитетна држава. И да додадам нешто кое што не се почитуваше во последниве месеци и години и мислам што е многу важно да се зборува и да се посочат тешкоти и да. Да, ви благодарам. Повторно ќе одговорам три пати во оваа емисија, затоа што ја посветувам оваа емисија на тројца Ѓорѓовци, тоа се мојот син Ѓорѓи, собственикот Нова телевизија, Ѓорѓа Танасовски и третиот Ѓорѓи е Ѓорѓа Иванов, председателот на Македонија. Интересно е што вечерва имаме голем празник во Македонија и можеме да го реализираме ова интервју. Моето прво прашање, Ваша Екселенцијо, е едно едноставно и основно прашање што се однесува на состојбата во Македонија и притисокот што се врши врз земјата од
големите сили од почетокот на незината независност па до сега. Или со други зборови, кому му пречи Република Македонија како независна држава со уставно име, идентитет, јазик и историја? Повелете. Сите знаеме дека секогаш кога се менуваат границите, секогаш има можност за проблеми што ќе се создадат со тоа. По распадот на Југославија и по создавањето на Македонија меѓу другите независни држави, секако имаше спорови меѓу соседите кои што не се ниту историски, ниту фактички оправдани. За мене лично, Македонија покажа во текот на годините дека е добар европски партнер, јасно ја покажува својата независност и секако сите необходни знаци на целосно независна држава и затоа треба да добие поддршка како таква и исто така да биде заштитена против обвиненијата што мислам дека се сосема неприфатливи од страна на нејзините соседи, особено секако кога станува збор за прашањето со името. А сега да одиме поред. Македонија е независна држава со уставно име, потврдено на референдумот на 8 септември 1991 година, кога мнозинството од народот едногласно се изјасни дека името на на земјата е Република Македонија. Дали волјата на народот или гласот на народот треба да се почитува? За мене ова воопшто не доаѓа во прашање, секако дека мора да се почитува. Тоа е јасен израз на волјата како треба да изгледа името и никој секако не смее да го одземе ова име. Постои историска причина за ова име, се случувало соседните земји исто така да го користат истото име или слични историски листи, историски настани за името, меѓутоа тоа не треба да е причина да се одземе името на една земја. И мислам во случајот на Македонија, особено не треба да заборавиме дека името Македонија го опишува идентитетот на земјата. И денес секогаш постои голем проблем околу идентитетот. Да, заштитата на идентитетот стана многу важна и токму затоа сметам дека името Македонија е нешто што секако мора да се сочува и воопшто не треба да се спори. Македонија и македонскиот народ доживуваат неправда со векови, каде што постоењето и територијата уставно се негираат. Ќе земам како пример Кобна 1913 година на Букурешкиот договор и ситуацијата не се променила од тогаш. Се повторува историјата. Зошто? Македонија лежи во еден дел од Европа кој што е доста променлива област, особено ако погледнеме историјата. Имаме на почетокот на Првата светска војна или на смената на силите од друга страна од Франц Јозеф и имаме многу битни настани во смисла на историјата. И ако ја погледнеме историјата на вашето подрачје на Балканот, секако ќе видиме дека тоа е многу нестабилно подрачје, меѓутоа треба да бидеме свесни за другите работи. Кога зборуваме за Европа и за Обединета Европа, треба да се земеме за обврска, да ја отстраниме таквата нестабилност и да создадеме разбирање меѓу различните партнери во подрачјето. Значи, во овој случај треба да се обидеме да заборавиме на непријателствата од минатото и да се свртиме кон реалноста на сегашноста и да ни биде апсолутно јасно дека постои македонска држава со јасно дефинирана територија, каде што постои добро постоечки етаблиран политички естаблишмент кој што функционира, освен ако не се случува масовно уништување како што се случува во последниве месеци па дури години. И мислам дека колку што јас знам од малите сознанија што ги имаме, овде имаме јасен случај. Благодарам. Моето четврто прашање што би сакал да го одговорите е дека широко е познато оти Македонија не може да продолжи напред само поради името на државата што е поврзано со идентитетот, јазикот, културата, историјата и се што е македонско. Од друга страна, се вели дека Грција во овој случај е само една алатка во рацете на големите сили кои што вршат притисок на земјата
да се избрише себе си и да се самоуништи, да го промени името на државата и на македонците сами. Каков е вашиот коментар? Како што споменав, мислам дека е многу важно да се сочува идентитетот. Имаме многу јасен идентитет тука. Идентитетот е поврзан со името. Секакво вештачко име, кое што звучи како чуден акроним, што во случајов нема ни да го употребам, што обично меѓународно се користи за Македонија, нешто што јас го сметам за сосема неприфатливо, па мислам дека треба да се соочиме со реалноста на денешницата и Македонија секако е реалност со долга историска традиција и затоа сметам дека прашањето со името не сме да го стави под знак прашање постоењето на Македонија и преиспитувањето на името за мене, и ова многу јасно го кажувам, не е ништо освен факт за идентитетот. Благодарам. Кога сме веќе кај Грција, како ја дефинирате политиката на Грција, што ја наметнува на Македонија во последниве 25 години од независноста, како и наметнатиот спор околу името, идентитетот и се што значи македонско прашање и самоопределување на македонскиот народ како македонци? Знаете, можам да сватам дека Грција си го сака својот дел од името Македонија, затоа што секако и тие имаат историска поврзаност со името Македонија и никој не го спори тоа. Меѓутоа, тоа не треба да биде причина да се обидат да го монополизираат името кое што дефинитивно се однесува на поголема територија од она што сега е дел од Грција, затоа што се однесува на целата територија на Македонија. Историски, ако се вратиме, многу долго време. И присутна е таа територија во Македонија. Тоа е сегашна Македонија. И сметам дека не сме да бара ексклузивна собственост врз името на тоа подрачје. Се до 1988 година Грција немаше никаков проблем со името на Република Македонија или на македонците како нација и идентитет. А сега врши вистински тероризам против државата која што се нарекува Македонија и се чувствува како македонци и кој што го избра името на земјата да биде Република Македонија, која што нема никакви територијални аспирации против Грција, ниту пак сака да изврши агресија врз својот јужен сосед. Додека Грција продолжува со обвинувања спрема Македонија дека има иредентистички аспирации кон неа. Што велите за ова, повелете? Се обидувам да се фокусирам на политичката состојба. И секако има голема цврста опозиција, особено од страната на Грција против Македонија да си го заземе вистинското место во европското семејство. Ми мислам, за мене Македонија сака да се приклучи со право кон Европската унија и НАТО. И секако треба да се обидеме да работиме и да создадеме сите други земји во Европа да дадат доволно поддршка што ќе го надмине ова барање на Грција. Последната ситуација во Грција покажа дека и самите имаат проблеми и тие не треба да ги извезуваат своите проблеми, иако тоа го прават долго време, меѓутоа сакам да кажам дека не е можно да се украде идентитетот. Барем не треба да биде можно да се украде идентитетот на една држава. Благодарам. Дали Грција се уште има право да ја блокира и да ја омаловажува Македонија како држава, нација и идентитет? Јас сум политички реалист во овој поглед и гледам каква улога поединечна земја во европската улога може да одигра. Да, секако може да блокираат одредени работи како земја членка на Европската унија. Меѓутоа, знаете, може да блокирате работи известно време, но ако вистинското тврдење превлада, тогаш луѓето ќе го прифатат тоа, не се сомневам. Меѓутоа,
да се тврди дека нечи идентитет е погрешен, е погрешно, така што мислам тука, дека тука сум јасен и треба се биде цврст. Од независноста на Македонија до денеска, Македонија минува низ турбуленции, каде што дел од одговорноста лежи во самите македонски политичари, кои што покажуваат голема сервилност кон моќниците, истовремено стекнувајќи лични и бедни интереси на штета на народот и на државата, како што велат аналитичарите и народот. Се додека политичарите кои што не мислат така и кои што храбро се борат за представување на Македонија во незиното вистинско светло, не се појават такви држави, нема да постои независна и демократска држава. Заради негирањето на тие моќници, ваквите лица се подложени на секакви видови притисоци и напади. Што мислите за ово? Овде ќе ги споменам председателот Ѓорѓе Иванов и поранешниот премиер и актуелен председател на ВМРО-ДПМНЕ господин Никола Груевски. Имав шанса да се запознам со двајцата во многу пригоди со текот на времето и мора да кажам дека доживеав кај нив голем личен интегритет. Ако ја погледнам актуелната политичка ситуација во Македонија, мора да кажам дека и двајцата плаќаат цена за тоа што се апсолутно исправни во она што го прават и за тоа што се држат до владењето на правото, затоа што мислам дека владењето на правото и уставот мора да се поддржат од секого кој што е на политичка позиција и овде особено го имам на ум председателот Иванов и поранешниот премиер Груевски, кои што се обидуваат да го одржат владењето на правото против меѓународниот притисок кој што им се врши понекогаш. Тие се многу чесни лица, воопшто не се сомневам во тоа и не очекувам да го наметнувам својот суд врз други луѓе, меѓутоа во основа гледам дека овие две личности за мене се најважни личности кои што ја представуваат Македонија на меѓународно ниво и дефинитивно за мене се лица со интегритет и никогаш не сум имал никаква причина да се сомневам во нивниот интегритет. Многу земји низ светот ја признаа Македонија под незиното уставно име, а тоа значи 136 држави или повеќе од 2/3. Колку реално и логично е да се каже не на сите овие држави, веќе не сакаме да не нарекувате според нашето иставно име и од денеска ќе се прекрстиме во друго име, друга нација. Веќе не сме македонци, сега сме ново компонирана нација. Има ли ваков пример во светот, повелете? Секако, нациите ги менуваат имињата, но мислам дека е важно кога го менувате од едно вештачко име во друго вештачко име е една работа, меѓутоа ако земате историско име како Македонија и пута да го претворите во чуден акроним, тоа не е нешто што би го сметал за исправно во врска со идентитетот на Македонија. Јас цврсто верувам според нормативната моќ на фактите дека вашата земја се вика Македонија и ќе продолжиме така да ја викаме според незиното реално име, а ако поради некаква чудна правна причина не можеме да го користиме и го користиме акронимот и за сно време во ред, меѓутоа вистинското име ќе преовлада. Ова прашање е многу интересно. Според она што се случува во Македонија деновиве и според денешниот состанок на представниците во Европскиот парламент, кој што дојде во Македонија и кој што представува една група на поддржувачи на Македонија, ја знаете оваа група во Европскиот парламент, вели дека на македонците не им е потребен тутор. Некој да им издава наредби. И дали постои некаков случај како македонскиот, каде што гувернерите на големите држави се мешаат во внатрешните работи на земјата и ги наметнуваат своите барања и решенија? Предпоставувам дека овде ги именувате државните обвинители кои што користат конкретни случаи. Зборуваме за случајот на Македонија, за еден законски устав. Ако тоа е во уставот, мислам дека е во ред, меѓутоа,
Во моментов ова станува незаконски според уставот и мислам дека државите не смеат ништо да наметнат на вашата земја и да почнат да и туторираат или да им метнуваат нешто. Мислам дека не треба да се сомневаат во уставот на Македонија, кој што законски е донесен на сила и треба да се постапува во согласно со уставот. И овде исто така имам наум владење на правото. Владењето на правото е нешто што ние европјаните особено го заговараме со векови, така што сега денес имаме слободни и отворена и ситуација на соработка во Европа и би сакал да ги видам сите делови од Европа да бидат дел од тоа. Европа никогаш нема да биде целосна ако земјата како Македонија не стане дел од неа и ако нешто и се наметнува како на Македонија. Ваша екселенцио, ќе прескокнам, ќе го поделам едното прашање, според предходното прашање, кога реков тутор или гувернер, така наречен, многу е јасно, јас сум новинар кој што зборува отворено, без зачини, директно зборувам, тоа е мојот стил. Дали има случај во светот, како во Македонија, каде амбасадорите кои што ги представуваат големите држави, да дојдат и да дадат и да издадат наредби да бидат шерифи или гувернери и да диктираат и да влезат во владата, да организираат пресконференции пред владата, како да се наоѓаат во приватен стан. Во нормална земја, Македонија е нормална земја, во Австрија, во Виена, сигурен сум дека се согласувате со мене, оти таму, луѓето не може да прават нешто како во Македонија, да се однесуваат како шерифи или гувернери или да диктираат и да бидат први во градот. Повелете, може ли да дадете осврт на ова? Го споменавте австрискиот пример, 1955 година, меѓу Втората светска и 55-та беше окупирана држава, каде што странските сили одлучуваа што ќе се случува во земјата и по 55-та година, за среќа, стана слободна држава, што јас го сметам за абсолютно нормално, нормално да се одлучуваме за својата судбина. И мислам дека тоа важи и за секоја друга земја. Јас цврсто ги бранам правата на само определување и секако тоа многу важи за Македонија. Секако може да ви именувам многу примери каде што амбасадор или други од големите сили доаѓаат и се обидуваат да го наметнат својот систем или идеите на таа земја. Меѓутоа, ако имаме право на самоопределување од една страна и дефинитивно Македонија има право да одлучи за својата судбина, апсолутно нема сомнеш околу тоа, имаме невалиден демократски систем и сега силите однатре и однадвор се обидуваат повторно да го променат датумот на избори, што според мене е апсолутно неприфатливо. Мислам дека изборите треба се случат во јуни и не треба да се одлагаат повторно поради технички причини, каде што не гледам дека има некаква валидност. Мислам дека е добро другите да се обидуваат. Мислам, тие сами одлучуваат да се обидат да направат нешто, меѓутоа и вие треба да се кажете, си имаме устав и си имаме право да одлучиме сами што е исправно, што е владење на правото, што е во согласно со нашиот устав и ќе ги следиме тие примери. Моето 11-то прашање е, Македонија спроведе многу експериментални проекти како менување на името во срамната референца на држава што воопшто не постои, овде мислам фиром, затоа што Македонија не затоа што Југославија не постои. Промена на знамето, на уставот, рамковниот договор, кога велам рамковен договор, тоа е Охридскиот договор, потоа територијалната организација или поделба на Македонија и повторно така наречениот нов пржински договор, кој што носи нов парадокс, паралелна институција која што е позната како специјално обвинителство, што организира лов на вештерки со единствена цел да се дестабилизира државата и да се редефинира во федерација, односно да се федерализира. Повелете.
Многу од овие работи се елементи за обид да се смени природата на Македонија и многу од нив мислам дека не се исправни. Сметам дека председателот беше апсолутно во право кога рече дека многу од обвинувањата не се засновани на законски елементи и во целиот слободен свет, ако изнесете незаконски докази, нема да бидат прифатливи на суд. И тоа во основа го кажа тој, кога кажа дека сите овие докази всушност се незаконски прибавени и затоа ја запре постапката. Мислам дека тој го следи владењето на правото и затоа ја има сета моја почит. И истовремено, како и премиерот Груевски што следеше, владење на правото и вистинските принципи за Македонија, така што имам голема почит за нив, затоа што тие ги испраќаат тие барања назад, ги одбиваат од лицата кои што бараат од Македонија да направи нешто што е противуставно и противзаконски. Моето 12-то прашање според аналитичарите и јавното мислење, ваквото редефинирање вклучува аболициран, поранешен политичар и актуелен лидер на опозиционата социјалдемократска партија, кој што сака да ја освои власта без избори. Дали има некаков ваков случај во светот? Мислам дека има доста примери во светската политика каде што се случува тоа, меѓутоа тоа не е исправно, не треба се случува. Не треба да се случи во Македонија. Секако, еден датум беше одложен и сосема недемократски избори се бараат и сега мала група во Македонија вели дека не сме подготвени да победиме и затоа сака да ги одложат изборите и мислам дека тоа не треба да се следи. Тука треба цврсто да се каже дека треба да се одржат изборите кога датумот е закажан и да се подготват до тогаш и сигурен сум дека сите сериозни меѓународни наблюдувачи ќе се согласат со такво нешто. Дами и господа, го следите ексклузивното издание на Гласот на народот и нашиот специјален гостин, директно од Виена по Скайп, неговата екселенција, господинот Карл фон Хабсбург, кој што сега е главен во Хабсбургската фамилија, исто така е председател на Пан Европскиот сојуз и исто така е председател на Меѓународната организација за заштита на културно наследство во војни конфликти, кој што се вика Blue Shield, сигурен сум дека уживате во програмата, каде што ги слушаме одговорите на господинот Хабсбург. Сега продолжуваме со 13-тото прашање, затоа што изданието е 90 минути, имаме доста време да реализираме програмата. Две години досега државата се наоѓа во колапс или вистинска депресија, затоа што имаме блокада на се, на политиката, безбедноста, економијата и се што се однесува на државноста. А причините за тоа се парадоксалните чекори и барања наметнати од опозицијата и незиниот лидер Зоран Заев. Тој, како што знаете, не сака да оди на изборите на 5. јуни 2016-та. Што ќе кажете за ова? Мислам дека Македонија во текот на годините докажа дека е една од првите европски држави која што покажа економски раст и дека го следи вистинскиот пат. И политичките движења се случија во последниве месеци или две години, ако сакате, кои што ја отежнаа ситуацијата на Македонија, која што секако е оптоварена со огромен товар и вистинска криза и проблем со бегалците. И тоа секако доведе до екстремно тешка ситуација за Македонија, но Македонија докажа предходно дека како држава може да одржи доста стабилен економски раст и многу позитивна позиција во таа смисла. Моќните нации ја прочита опозицијата и лидерот и издадоа нови изјави, како што е европскиот двоец Доналд Туск и Жан-Клод Јункер, како и европскиот комесар
за проширување Јоханес Хан, кој што јасно посочи дека веќе во Македонија не сме да се толерира ситуацијата и затоа изборите се потребни како решение за се. Се согласувам дека треба да се одржат изборите и затоа оние луѓе и организации кои што бараат одлагање на изборите треба да не се земат предвид затоа што веќе беа одложени еднаш. Колку што јас гледам и колку што сум информиран, изборите се добро подготвени, така што мислам дека е многу важно, бидејќи тие услови се воспоставени, да се продолжи со изборите, ќе го видиме резултатот, а резултатот мора да се почитува како што е нормално во цивилизирани држави, а токму тоа е Македонија. Ваша екселенција, истовремено го слушнавме Хаин, кој што рече пржинскиот договор има иднина. Мора да се одржат веродостојни и кредибилни избори. Како ја коментирате изјавата на комесарот Хан за ситуацијата во Македонија? Мислам дека и тој верува во кредибилни избори. Тој е некој што ја познава ситуацијата на Македонија долго време. Тој е во таа позиција доста време и мислам дека е многу важно да заземе позитивен пристап и реален пристап во оваа смисла, и ако тој вели дека изборите се законски и исправни, и сигурен сум дека тоа ќе се случи во јуни оваа година, ќе се воспостави добра основа за работа во иднина, тогаш да одржиме избори. Според серијата реакции на многу важно лице од Европската комисија, Джозеф Дол, лидерот на најголемата политичка партија во Европа, Европската народна партија, ЕПП, на конференцијата Западниот Балкан кон Европска иднина, одржана во Европскиот парламент во Брисел, испрати силна порака против она што македонската опозиција го прави во земјата, нарекувајќи го сето ова театар. Како ја коментирате оваа тема околу театарот? Ова и луѓето велат ова е како циркус, затоа што во циркус има политичари кои што играат улога на кукли. Сосема се согласувам со таа изјава, затоа што мора да кажам, демократијата не е игра што може да ја игра некоја група која што ќе рече изборите ќе се случат кога ќе бидам сигурен дека ќе победам. Ова не е начин на кој што функционира демократијата. Демократијата има реални избори, очекувате исход и повторно изборот се наоѓа. Ако исходот е во малцинска група на Македонија, тоа е тоа. Меѓутоа, така функционираат изборите. И секако се согласувам кога господинот ја нарекува театар. Веќе 25 година Македонија е под теророт на така наречениот филантроп Джордж Сорос, кој што со своите невладени организации, како што е Отворено општество Македонија, ја уништува, го уништува македонизмот. Така е и сега. Ова така наречена невладена организација ангажира бројни хулигани и нерани мајковци да изведат така наречена обојена револуција со варбарски експресионизам, уништувајќи ги националните добра и споменици, и исто така како што беше уништена Народната канцеларија на претседателот Ѓорѓи Иванов, која што се случи во центарот на градот. Може ли да коментирате? Не сум доволно присутен. Би сакал да бидам повеќе во Македонија, но не сум доволно присутен вистински да донесам суд за тоа како активностите на различните соровски организации постапуваат во граѓанскиот сектор. Гледам дека функционираат во многу други држави и заземаат политички став со кој што јас не би се согласил, меѓутоа не би можел да коментирам за ова. Зборувавте и за ефектите и рекетот врз државата. Мислам дека јасно посочив кој е мојот став за тоа. Меѓутоа, не треба да коментирам за нешто за кое што немам доволно информации. И јас се срамам кога ќе дојдете во Македонија. Се надевам дека наскоро ќе дојдете, ќе видите во Македонија. Се сеќавате на Македонија
последниот пат кога ја видовте како изгледаше таа една од дестинациите кои што New York Times ја препорачува за посета, да ужива во убавите гледки во градот, во главниот град. Ако сега дојдете, верувајте ме, како што мојот пријател Клетников вели, варварски експресионизам. Според ова, она што го имаме денеска, денеска го прочитав написот на Джейсон Мико, може би сте запознати со него, тој е аналитичар од Аризона, од САД. Тој е републиканец, меѓутоа е многу искрен и чесен аналитичар, кој што вели да започнеме... Ајде да се обидеме да ги уништиме спомениците во Америка и во Лондон, патем во Виена, прекрасниот главен град на Австрија. Уживав кога бев таму, три пати сум бил во Виена. Меѓутоа, може ли да ни кажете што ќе се случи со хулиганите или така наречените поддржувачи на Сорос и соросоидите да дојдат да ги уништуваат спомениците во Виена или во Вашингтон, како во меморијалот на Линкон, госпоѓата која што фрлила боја е уапсена и е обвинета и се соочува со затвор од 10 години во Македонија. Целосно ја уништија канцеларијата на претседателот Ѓорѓе Иванов во центарот на главниот град и никој не платја казна, за тоа нема никакви последици. Повелете, кажете нешто за ова. Има нормални правила за тоа како да се спротиставите на насилството. И мислам дека многу македонски државни институции се многу инертни во однос на тоа што се случува, затоа што не сакаат да предизвикаат насилство. Се надевам дека е задржано, меѓутоа уништувањето и фрлањето боја врз спомениците е нешто што секако не треба да се случува, незаконски е, не треба да се случува. Не е нешто што многумина го нарекуваат израз на уметнички поглед врз државата. Мислам дека тоа не е прифатливо, затоа што сметам дека се работи за уништување. И всушност не треба да се толерира. Од една страна може да се каже дека барем физичкото насилство опадна, барем малку. Не велам дека сосема исчезнато, меѓутоа се намали по уништувањата, како што кажавте во канцеларијата на претседателот и другите работи што се случува. Меѓутоа, секако не е ова прифатливо однесување. Благодарам. Во овој контекст исто така, лидерот на опозицијата Заев јасно изјави украинско сценарио во Македонија. Мислам дека тоа е малку премногу, така би рекол. Но истото сценарио го гледаме, како во Украина. Уништуваат споменици, предизвикуваат проблеми на плоштадите и така натаму. Дали е можно во Македонија да се случи украинско сценарио? Искрено, мислам дека оваа компарација е сосема исправна. Секако, Македонија има тешкотија каде што соседите имаат проблем со постењето на Македонија, меѓутоа Македонија е факт и Украина е факт. И двете се политички, географски, обштествени факти кои што постојат. И секако, Украина има чинови на војна на својата територија, што за среќа Македонија нема такви воени акции, меѓутоа мислам дека не треба да се споредуваат. Повторно за контроверзниот политичар, за Зоран Зоев, тој јавно и гласно преговара со албанската диаспора за федерализација на Македонија. Како го коментирате ова? Зашто? Федерализација на Македонија. Нагласувам и повторно ќе кажам дека прашањето на владење на правото, уставот е законски устав во Македонија, кој што апсолутно треба да се поддржи и да се следи, и тоа треба да биде насока за политичка акција што треба се преземе во Македонија.
и да не се спротивствуваме на тоа. Моето 20-то прашање има 24-5 прашања за вас, но сигурен сум дека го задржуваме вниманието на публиката вечерва 100 на 100. Македонија е единствен пример на подпишување договор познат како Охридски договор, кој што беше подпишан под закана во 2001 година и со кој што им се овозможи на малцинствата, во овој случај на албанците, да добијат максимални привилегии во споредба со било кое друго малцинство во светот, вклучувајќи ги малцинствата во најмоќните држави во светот. Треба ли после тоа Македонија да се федерализира и да се избрише од картата на нациите, а исто така и да се го избрише и ставното име? Во времето, со текот на времето, ја следам состојбата на малцинствата и етничките групи во Македонија одблиску и исто така особено ја следам улогата на владата што ја одигра во сето тоа и екстремно позитивни случувања има во врска со тоа. И различните албански партии кои што се развиваат во Македонија представува позитивен и демократски развој кој што треба да биде пример за многу други држави. Така што ова го гледам како нешто многу позитивно. Кога ме прашувате за федерализација, не можам да коментирам за тоа, затоа што јас сум против некој кој што покажува како што секогаш велам, некој што е против владењето на правото, не со мене. Значи, ако се промени уставот, ќе го промениме. Меѓутоа, сега, ако почнувате да зборувате за федерализација и за наметнување нови граници, е нешто што е предвремено, би рекол, избрзано. Веќе дискутиравме за лидерот на опозицијата Зоран Заев, а сега да се свртиме кон актуелната политика на ВМРО-ДПМН и лидерот Никола Груевски. Повелете. Кажете ни нешто за актуелната политика на ВМРО-ДПМН и нејзиниот лидер Никола Груевски. Мислам дека господинот Груевски одстапи во позиција каде што се изврши на вистина голем притисок врз него и тој рече се повлекувам од власта за да создадам основа за продуктивна работа. Со тоа што ќе одстапам и ќе бидам само лидер на партијата, но веќе не и премиер. И мислам дека даде се што можеше да даде за мирни, миролјубиви, позитивни изгледи и перспективи на земјата. И мислам дека покажа позитивен и вистински пат во иднина, но не, мислам дека никој не се сомнева во фактот што тој е екстремно популарен и чесен политичар во Македонија, така што нека одлучат изборите за тоа и да не ги одлагаме. Меѓутоа, нека одлучат изборите да го видиме резултатот и треба да се почитува резултатот. Една многу историска одлука, задоволство ми е да кажам, затоа што ми е право како државјанин на Македонија, новинар кој што има 35 годишно искуство во масовните медиуми, кој што има големо искуство како слободен стрелец со илјадници километри за себе, со многу интервјуа со важни лица, имам право да кажам нешто. Да, го поддржувам председателот Иванов за неговата одлука околу аболицијата. Според експертите за јавно мислење, председателот Ѓорѓе Иванов направи историска одлука на аболицирање, укинувајќи ги обвиненијата за 54 лица во интерес на 2-милионска нација. Каков е вашиот коментар? Затоа што има голема критика, се напаѓа неговата одлука и така натаму, меѓутоа тој навистина направи историски чекор и сакам да додадам нешто. Се извинувам. Програмата е во живо, драги гледачи, се извинувам. Сакам да кажам, да додадам дека
И Европската унија има двојни стандарди за Македонија во последните 25 година, години. Македонија реализира многу проекти за Европската унија. Имаме стап и морков. Македонија го доби само стапот, а воопшто не доби никаков морков. Не заслужуваме да ни поставуваат ултиматуми и да ни се вели смените го името, а потоа може да ни се приклучите. Тоа не е фер. Ако се согласувате, меѓутоа имам храброст да го кажам тоа. Ако споредиме во друг случај, на 8 септември 91-та година, политиката на Социјал-демократската партија е поврзана со кривични дејанија, промена на името и знамето и исто така криминалната приватизација, и сега ти инсистираат специјалниот обвинител од 91-та година да изврши промена, односно да ги истражи сите овие случаи. Зошто да имаме двојни стандарди? И сега сакам да ве прашам, може ли да ни кажете? Чекоро што го направи председателот Ѓорѓе Иванов, дали е добар или лош за Македонија? Председателот Иванов, и ова е мое длабоко уверување, го направи овој чекор во интерес на својата земја и во согласност со владењето на правото, што го поддржува, така што сосема го поддржувам, апсолутно го поддржувам во чекорите што ги презеде. Каков е законскиот политичкиот ефект е нешто што не можам да го судам, меѓутоа со текот на времето ќе видиме што ќе се случи, ќе видиме дали тој постапи исправно или не, и јасно, по моје мислење, направи вистински чекор во интерес на својата земја, а какви ќе бидат правните и политички ефекти е нешто што ќе го видиме во иднина. Но мора да кажам дека го запознав председателот и сум го сретнал во многу пригоди, знам дека е многу чесен и дека работи во интерес на својата земја, и апсолутно сум сигурен дека ваквата одлука не ја донесол лесно, по долго размислување за последиците ја донесол ваквата одлука, и сигурен сум дека одмерил кои се позитивните, а кои се негативните последици, и апсолутно сум сигурен дека според него ја донел најдобрата одлука. За мене е голем предизвик и привилегија, затоа што сте не специјален гостин, и ако се согласувате да кажам една анализа, многу е јасно и јавното мислење зборува дека промената на името стои за сето ова. Зошто? Затоа што председателот Ѓорѓе Иванов и премиерот, не можам да кажам поранешен премиер, тој се уште е премиер, затоа што без никаква логика се повлече од функцијата. Никаде нема да најдете премиер кој што бил избран на демократски избори во 2014 година, кога победи, и сега е поранешен. Но тој рече, нема да се менува уставното име на Македонија. А тоа значи, големиот брат, не го интересира тоа. Тој вели, ова не е од наш интерес. Овој не работи за нашите интереси. Тие сакаат да му диктираат, да го стават под контрола. Тие сакаат политика, марионетска политика, каде што ќе диктираат се и да си ги реализираат своите сценарија. Но Груевски и Иванов не сакаат да го продадат нашето име. Тие имаат мандат да креираат економска политика и да се грижат за стабилност и просперитетот. Народот на Македонија го заслужува своето име, затоа што Македонија, македонците го носат името на Македонија. И каква е аболиционата политика на Зоран Заев, кој што може да биде многу добра марионета и што може да прима наредби, како што е пржинскиот договор и така натаму. Македонија не е слепа, верувајте ми. Народот е многу чесен и трпелив, меѓутоа со текот на времето вели, не, нам не ни е важна Европската унија, ниту НАТО, не сакаме да одиме никаде, ниту да жртвуваме нешто што
постоело од секогаш. Кој ќе ни гарантира дека Европската Унија ќе постои за секогаш или НАТО? Но името на мојата земја, мојот идентитетот, не можам да го купам во супермаркет ниту било каде. Повелете, овде моите емоции работат. Но овде сум како еден гласноговорник на народот. Гласот на народот. Може ли да ни кажете кое е вистинското сценарио? Вашите емоции се многу оправдани, мора да кажам, затоа што ако некој се обиде да ми го украде името, со право ќе се вознемирам и за тоа. И јас никаков сомнеш околу тоа, затоа што името го представува идентитетот на земјата и не се сомневаме во идентитетот на македонската држава или македонскиот народ. Во интеракција со сите соседи, апсолутно никој нема сомневање околу тоа. Меѓутоа, не сме да има спор околу името, третирувајќи го како заштитен знак за парфем кој што го злоупотребила друга компанија и која што била ископирана и фалсификувана. Така не функционира тоа, затоа што ако не постои историска врска со тоа име, што го оправдува, но некоја референца што не сакам ни да ја споменам, затоа што никогаш не ја споменувам, оти не е оправдана, никогаш не може да го замени вистинското име на државата. И тоа што сте вознемирен со тоа и тоа што други држави се мешаат и сакаат да владеат во вашата земја е нешто што сосема го разбирам и го поддржувам во овој случај. Да. На вистина, имате трпение, 22 прашања, стигнавме до 23-тото прашање во нашата програма. На вистина е привилегија што ни се приклучивте во живо во студиото на ТВ Сонце, во Гласот на народот, затоа што сте дел на еден голем проект, сите за и околу Македонија, и сигурен сум дека ќе ќе ви упатуваат прашања во живо, кој ќе ми идете гостин во живо во телевизијата. Моето прашање е, каде ја гледате иднината на Македонија и што мислите за изборите на 5 јуни повторно? Треба ли изборите да се одржат на тој датум? Од друга страна, дури и лидерот на најголемата албанска партија во Македонија, Али Ахмети, изјави дека ако нема избори на 5 јуни, тогаш владата со ВМРО-ДПМНЕ треба да се врати се до редовните избори во 2018 година. Каков е вашиот коментар? Мислам дека нема сомнеш и повторувам постојано дека изборите треба сега да се одржат. Уште едно одлагање не треба да се случи под никакви околности, ниту пак ќе биде оправдано, освен ако не постојат вистински околности кои што не постојат сега, секако не е оправдано да се одлагаат, треба да се одржат сега, веќе беа одложени еднаш. Така што можам само да го повторам тоа, сметам дека е многу важно да се одржат изборите, меѓутоа исто така и да се почитува резултатот на изборите, за кои што верувам дека сегашната влада сака да се одржат и на вистина имам длабока почит за тие политичари со кои што работев сега и во минатото. Мора, јас сум страстен европјанец и како страстен европјанец за мене Европа не може да биде целосна ако сите земји кои што јас длабоко ги сметам за европски не станат дел од таа обединета Европа. И за мене Македонија, и постојано го повторувам ова, и кога бев член во Европскиот парламент, Македонија е една од лулките, колевките на културата во Европа. И затоа треба да биде составен дел од централниот дел на Европа и затоа Европа не може да биде целосна без Македонија. И токму затоа тоа е моја најголема желба да видам Македонија да се најде во стабилна средина и да биде во добро соседски односи со своите соседи и да функционира на стабилна демократска функционална основа. И секако ова не е само долгорочна земја, желба, имам и краткорочна желба, кога сакам да видам стабилна политичка ситуација која што се заснова врз мнозинското мислење, затоа треба да ги одржиме изборите и нивните резултати да се почитуваат. Пред да упатите порака за крај,
да ви дада, да ви му упатам уште едно прашање. Морам да ве прашам за новиот пратеник на Германија во Македонија, тоа е германскиот амбасадор во Виена, господинот Јоханес Хајндл, кој што е новоназначен пратеник, што ќе работи заедно со Европската Унија и со Соединетите Американски држави и ќе помогне во решавањето на кризата во Македонија. Како гледате на сето ова низ ваша призма? Јас сум професионален оптимист. И особено кога сте во криза, секогаш треба да внесете некаков оптимист во кризата. Мислам дека тој дефинитивно е некој кој што е професионален германски дипломат, германски амбасадор, кој што е абсолютно способен да ги погледне ситуациите такви какви што се, а не како што некои чудни политичари би сакале да бидат и кои што се обидуваат да сменат се во Македонија. Па се надевам дека како добар германец ќе направи директна и искрена процена на состојбата во Македонија и ќе го изнесе тоа мислење на маса и ќе се обиде да се стабилизира ситуацијата во Македонија. Му пожелувам многу успех и многу среќа во оваа тешка задача. И за крај, каква е вашата порака за нашите гледачи? Мојата порака главно мора да останете оптимисти, затоа што е многу тешко кога имате вакви ситуации и Македонија во моментов е оптоварена со многу тешкоти. Зборуваме за политичката ситуација од една страна, меѓутоа многу малку зборувавме за големата тешкотија со бегалската криза од друга страна. Опозицијата, позиција каде што Македонија е камен темелник за Европа, која што треба да ја добие нашата поддршка, а не добива доволно поддршка од европска страна во моментов. Мора да се биде оптимист и да се мисли долгорочно, и секако долгорочно апсолутно сум сигурен дека Македонија ќе биде многу важен составен дел, а не надворешен дел на границата на Европа, туку ќе биде интегрален, централен дел на Обединета Европа и сосема со оптимистичен околу тоа и треба да соработуваме и тоа да го постигнеме што е можно поскоро. Драги пријатели, на вистина ве чувствувам како пријател, пријател на Македонија, господинот Карл фон Хабсбург. Ви благодарам што учествувавте во емисијата. Ова беше прекрасен одговор и сигурен сум дека ќе дојдете во нашето студио во живо, како и вечерва, да зборувате со македонските, со македонскиот народ. Со големо задоволство, апсолутно. Дами и господа, вечерва со нас во живо неговата екселенција, господинот Карл фон Хабсбург, кој што сега е одговорен за хабсбургската фамилија и кој што е председател на меѓународната паневропска, односно организација за заштита на културното наследство во воени конфликти. Тој ни беше гостин. Почитувани, тоа беше се за вечерва. Ви благодарам за вниманието. Верувам дека сте задолни ова вечерашно издание, што имавме таа ексклузивна можност да го имаме заменикот или наследникот на Ото фон Хабсбург, кој е навистина голем пријател на Македонија. Еве неговиот наследник, господинот Карл фон Хабсбург, кој даде ексклузивни одговори на сите прашања што вие ги поставивте, а мене беше чест да ги поставам. Пријатно. But Wolfgang Amadeus Mozart!